почитувани проректори, почитувани декани, почитувани професори, почитувани представници на медиумите, почитувани студенти, а от денес почитувани колеги. Денес нови многу важен ден за вас, ден за кој започнува најубавиот дел од вашиот живот, ден исполнет со многу очекувања и надежи, ден кој треба да ги разбуди сите ваши соништа, сите ваши идеи и сите ваши убедувања, ден во кој одлучувате за себе. Јас како ректор на универзитетот би сакал со вас да споделам некои мои размислувања во поглед на една важна тема, а тоа е слободата на изборот. Почитувани колеги, денес во светот постојат многу преку 20.000 универзитети, а во Република Македонија преку 20 универзитети. Ќе согласите со мене, една огромна можност за избор. Но прашањето кое се поставува е дали сме го направиле правилниот избор. Дали универзитетот Гоце во Штип е правиот избор? Драги студенти, животот во потрошувачкото општество представува множество на прилики и можности за избор. По некоја логика тоа би требало вас младите да ве прави среќни и задоволни. Но дали е тоа така? Многу пати кога имате прилика и можност да одберете, да се одлучите за некоја понуда или да купите и изберете меѓу многу производи, вие и понатаму не сте сигурни дали добро сте одбрале. Дали сте можеле да направите поинаку? Дали сте можеле да направите подобар избор? Се измачувате со мисли и прашања. Детето кое избира помеѓу десетина барбики или автомобили на далечинско управување, на крај веројатно нема да биде задоволен од купената играчка. Место да сме задоволни од можностите за избор, ние постануваме несречни, а слабовата на изборот наместо привилегија станува замка. Изборот и донесувањето на одлука бара многу време и енергија, и затоа проблемот кој го носи слободата на изборот не е така едноставен. Треба да се проба да се научи како да се избере, а да подоцна не се жалиме и окривуваме за изборот. Слободата на изборот е поим кој влегува во различни сфери на многу дисциплини и области на истражувањето, а секако најмногу во полето на психологијата. Денес се знае дека повеќе од 10 можности за значително го отежнува донесувањето на одлуката. Најверојатно е дека тогаш ќе направите многу полош избор отколку во случајот кога имате кога сме изложени на помал број можности за избор. Одберете за себе и пораката која денес се испреча. Од секој млад човек се очекува да знае правилно да одбере и да биде успешен креатор на својот живот, да избере и донесува рационални одлуки. Ви се сигурира да се консултират со тренери, колективни советници, стручници за финансии, психолози и друго, но сепак запаметите, на крај морате сами да направите избор да донесете одлука. Луѓето денес се принудени секојдневно да донесуваат голем број на одлуки, што од друга страна врши притисок врз нас како индивидуи. Често се случува дури и за оние од кои се очекува да донесат одлуки за нас, на пример лекарите, да ја препушта таа одлука на нас. А мора да се сложи со тоа дека станува збор за префрлање на одговорност од оние кои повеќе знаат, но оние кои помалку знаат. Слободата на изборот носи незадоволство само по себе, а многу често и во однос на изборот кој сме го направиле. Многу често се појавува аксиозност, напнатост и чувство на кривица. Колку и да мислиме дека треба да одбереме сами, за себе, секогаш сме насочени кон тоа да ги задоволиме другите и тие да го одобрат нашиот избор. Тука е и стравот од погрешна одлука, жалење за опциите кои сме ги отфрлиле, размислување околу тоа што би било кога би било. Кога имаме повеќе избори, често ја одвлекуваме одлуката, ја оставаме за утре, одбираме да не избереме дури и на собствена штета. Се има впечаток дека луѓето во минатото дека имале помалки можности за избор и кога не постоел широк избор како денес биле многу позадоволни. Некогаш ни беше полошо, ама бевме позадоволни од тоа што го имавме. Сега имаме поголема слобода на избор, па излегува дека постојано треба да одлучуваме. Од една страна, луѓето од големите можности за избор се блокираат и тешко им да донесат било каква одлука. Од друга страна, и ако избереме, помалку сме задоволни отколку во случаите со помала можност за избор. Во минатото можевме да купиме и избереме само еден пар джинс. И тоа не ни представуваше проблем. Певме среќни и задоволни. Сега кога можеме да избереме помеѓу десетина модели, ние не се чувствуваме добро. Се работи за тоа дека во минатото немавме никакви големи очекувања. Сега нашето очекување се зголемија, а задоволството се намали. Колку и да звучи лошо, тајната на среќата е во малите очекувања. Во минатото некој друг беше одговорен за нашиот единствен избор. Сега за својот избор сте одговорни само вие. Видејќи вие сте направиле погрешен избор, од тоа доаѓа се поголемото незадоволство и депресија. Почитувани колеги, вашиот избор сега е Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Може би не е тоа MIT во Бостон. Може би не е тоа Беркли во Калифорнија. Или пак Емпиријал во Лондон. Меѓутоа, бидите сигурни дека тоа е правиот избор доколку е ваш.
Ne se lideri u opštestvu i u biznesu te one koji znaju najmnogu, toko one koji se spremni da donesu vaat odluki. Vidite sigurno da i oni je vaši kolege koji se zapišele nema IT, ima ti zbrojna nevroni vosivata masa na mozik od 100 milijardi kako i vi je. U poslednjite 100.000 godini čovjek od na bilo koji od planetata ima izbrojna nevroni, a sepak će se složite so mene, deka vije, so ništo nema da zastanuvate za vašite koli vo visoko rangiranite univerziteti. Znajenje to ne se kupuva, to se osvojuva. Vije so to što ne pravili izbor, ste pokažali deka ste sposobni da go osvojite znajenje to. Nemojte da imate bilo kakva rezerva od toga deka vašite profesori nuga da štip ne posjeduvala dovoljno znanje. Imajte dober vonif, barajte od njih, izvlečite go od njih sve to ono što je potrebno da ih nahranite vašite 100 milijardi nevroni. Bidite neprikosnoveni vo pogled na toa deka ste vije centralno to prašenje na ugada štip. Slobodno vključete se so svojite razmisluvanje za site prašenje koji se zbitni za razvoj na slobodata na mislenje. Slobodno vo studentskite ankete iskažete go vaše to mislenje za sekoj od nas i bez da razmisluvate vo nasoka na toa deka će vlije na nekoj sostavi vo vaše studiranje. Ja sam tu kad ga podržam site vaši sonište i viziji, da ga zaštitam vaše dostojnstvo od sekoj one koji ima namera da go naruši. Вие сте иднината на нашето обштество, вие сте идните лидери, вие ќе ја внесете нашата држава Република Македонија во семејството на европските народи. Почитувани колеги, ова е вашиот живот и немојте да дозволите никој да ви го одземе тоа. Благодарам.